Иако беше најавено дека вакцинацијата треба да започне од денес, вакцини против сезонски грип во општините од регионот сѐ уште нема. Граѓаните и збунети и нетрпеливи. Очекуваме дека ќе почнат, се каснеме. Па ја мислам дека требаше да почнат, ќе се вакцинираме. Ние сме стари баби. Па те нели кажуваа од денеска или од кога ќе почнаа? Па требаше до сега, сега еднаш за два месеца. Мислам да, ние веќе сме во одмакнати години, а касни, касни, значи месец-два касни. Околу 40.000 вакцини треба да бидат бесплатни и тие ќе се даваат само со закажување кај матичен, но термини за вакцинација исто така нема. Од моментот кога ќе ни биде јавено дека се пристигнати вакцините, ќе има мој термин, ќе закажуваме со мој термин. Веќе имам изготвено листи кои што од наши пациенти, значи секој матичен си има од свои пациенти, ќе бидат известени секој посебно пациент кога е закажен, за да можат да одат да се вакцинираат од сезонскиот грип. Состојбата е идентична во сите општини од регионот. Пунктовите за вакцинација се спремни. Се чека само на вакцините. Само да стигнат вакцините, припремени сме, фриждерите се спремни да ги прифатат вакцините и јас мислам утре, задутре дека ќе почнеме со вакцините. Може и денеска да стигнат. Лани имавме голем одзив, иако во заводот имам таква информација дека имаше одзив. Е, сега има малку проблеми, хронични болни, некогаш болни од нешто, не можат да примат, ама и заинтересираноста во Делчево е многу на високо ниво. За разлика од остатокот на државата, вакцинацијата во Скопје веќе почна. До кога на неа ќе мора да чекаат сите останати? Вакцините се дистрибуирани до сите центри за јавно здравје, само за Штип. Предвидени се 1700 комерцијални и 1200 бесплатни вакцини. Вакцинацијата ќе почне од четврток. Информираат од Министерството за здравство. Бесплатните вакцини се наменети за лица постари од 65 години и за хронично болните, здравствени работници, бремени жени, деца на возраст од 6 месеци до 5 години. Сите останати кои ќе сакаат да се вакцинираат, ќе треба да платат по 800 денари.